Па така, Лидија, спортистите важат за суеверни луѓе, па се надевам дека новите дресови, новата спортска опрема ќе им донесе многу среќа во овие евроквалификации кои стартуваат во понеделник на 8 септември. Тука до мене е председателот на Фудбалската федерација на Македонија, господинот Илчо Георгиевски. Господине Георгиевски, имаме нова опрема, започнуваме еден нов циклус. Може да се каже дека ова е еден нов почеток на македонската фудбалска репрезентација и со нов селектор и доста нови фудбалери. Да. И официјално можам да потврдам дека потпишавме договор со реномираниот германски производител на спортска опрема Јако, значи 2-годишен договор во кој што треба да не снабдуваат со спортска опрема, дресови кои што ќе бидат од најквалитетен материјал и специјално дизајнирани за потребите на македонската репрезентација. За прв пат македонските фанови ќе имаат шанса да купат дресот на македонската фудбалска репрезентација. Тоа е новост, значи во скоро време планираме да отвориме фаншопови и интернет фаншоп во кој што ќе можат љубителите и симпатизерите на македонскиот национален тим да се снабдат со дресови кои што за жал во изминатите 20 години ја нема таа можност, нели, да купат официјален дрес од македонската репрезентација. Господин Георгиевски, накратко, што очекувате вие лично од овие евроквалификации? Започнуваме со најтешко догостување против Шпанија, против актуелниот европски првак во понеделник. Што очекувате вкупно од овој квалификацијски циклус, кој е можеби една шанса Македонија конечно да се најде на едно големо надпреварување, бидејќи за прв пат има најголем број учесници на едно европско првенство? Видете, нов квалификацијски циклус, нов почеток, нов селектор, практично и голем дел нови фудбалери во македонскиот национален тим. Надежта никогаш не умира, значи јас сум секогаш оптимист. Сега со новиот, со тоа што се пласираат, нели, повеќе тимови на Евро во Франција 2016, значи гледам можност, шанса сигурно да се представиме добро и евентуално да искористиме доколку ни се укаже шанса за евентуално да обезбедиме позиција која што ќе не води можеби и до баражите за ова Евро 2016 во Франција. Но не треба да се залетуваме, треба да одиме чекор по чекор, значи да бидеме скромни. Секој успех за нас, значи секоја победа е за нас успех и секој позитивен резултат и евентуално чекор до пласман ќе биде огромен успех за македонската репрезентација. Господине Георгиевски, ви благодарам. Тука со мене од десната страна и представникот на германската спортска компанија Јако, господинот Веркле. Господине Веркле, што очекувате од соработката со македонската фудбалска федерација? Also wir freuen uns ganz arg auf die Zusammenarbeit mit der Federation in Makedonia und wir glauben, dass das für die breite Öffentlichkeit des Fußballs ein enormer Schritt sein wird. Wir haben uns das Konzept angehört, uns hat die Vision gefallen und spontan gesagt, da machen wir mit. Значи, вистина сме радосни што имаме можност да соработуваме со ФФМ и ние сметаме дека ова ќе биде еден голем чекор за широк спектар на луѓе. Ние чувме визијата, ни се допаѓаше и решивме да соработуваме на ова поле со ФФМ. Благодарам. Само да подсетам дека македонската фудбалска репрезентација во понеделник на 8 септември кој игра својот прв надпревар во овој евроквалификацијски циклус и тоа против силната Шпанија на гости во Валенсија.